Следната плата вработените во градинките ќе ја добијат повисока за 16%. Ова денес го соопшти министерката Мила Царовска на заедничка средба со директорите на сите градинки во државата. Сега со јунската плата сите воспитувачи, негователи и целиот стручен кадар во градинките доби повеќе од 16,38% покачување, или би значело дека ако еден воспитувач со високо образование досега имал плата од 20.546 денари, сега истиот тој воспитувач со 15 години стаж би имал 25.511 денари стаж, или во просек, да кажеме, сите би добиле покачување од повеќе од 3000 денари, зависно и од стажот, така се покачува и сумата. На овие 16% зголемување кои што ги добија со јунската плата исплата во јули месец, истите тие ќе добијат и покачување од 5% од септември, што значи дека за една година целиот кадар во градинките ќе има покачување од 21%, што во историјата во Македонија е за прв пат толкаво покачување. Дополнително се воведуваат и нови правила во работата, но и вреднување на трудот на вработените во градинките. Исто така, за прв пат е пропишан и кариерен развој, значи ќе може да напредуваат и воспитувачите, и негователките, и стручните работници и соработници во својата професија. И се случуваат и промени за подобрување на квалитетот на предучилишното воспитание и образование. Имавме обуки на воспитувачи за колегијална поддршка, кои понатака би биле поддршка на секој воспитувач во неговиот професионален развој. Исто така, во тек е изработка и на национална веб платформа за воспитувачи, за наставници, која што би била место кое е помош и поддршка во планирање на нивните активности, во подобрување воопшто на квалитетот. Во изминатите две години пуштени се во употреба 24 нови градинки, претежно во селските средини. Во источниот регион нови градинки добија општините Зрновци и Пробиштип, а за кратко се очекува да биде готова и најголемата градинка со опфат на околу 200 деца, што се гради во Штип. На овој начин, опфатот на деца во предучилишното образование од сегашните 35 би требало да се зголеми на 50%. Сепак, и ова е многу далеку од европскиот просек, кој изнесува 96%.